Вака изгледа балканскиот рис, загрозен животински вид кој во Северна Македонија е заштитен со закон. Од 2015 година е дел од листата и на критично загрозени подвидови на Меѓународната унија за заштита на ретки видови животни. 16 години од почетокот на проектот за утврдување на точниот број преку методот на фотозамки, од Македонското еколошко друштво вела дека ситуацијата сега е стабилна. Мапата на распространување на рисот тогаш и сега, кога би ја споредиле, гледаме дека сепак наоѓаме единки и надвор од јадровото подрачје, тоа е Маврово националниот парк, што значи дека постои репродукција во тоа јадрово подрачје и сите оние единки кои што немаат свој дом или немаат своја територија, бидејќи зафатена други единки, почнуваат да дисперзираат, да се шират кон останатите предели. Во моментот велат од МЕТ, нивната бројка се движи помеѓу 40 и 50 возрастни единки, вклучително и на подрачјето на Албанија и Косово, но 70% од популацијата се наоѓа на македонска страна. Најмногу го има во западниот дел на државата. Балканскиот рис беше забележен за последен пат на крајот на 70-тите години во Националниот парк Галичица и следните 40 години не беше забележена ниту една единка официјално. А во 2020 година, за прв пат после 40 години на камерите, на фотозамките поставени во Националниот парк Галичица, беше забележана една единка, најверојатно мажјак од балкански рис, за да во следниот период од година, година и пол, успееме да го забележиме уште 8 пати на фотозамки. А деградираните шумски екосистеми, криволовот на неговиот помилен плен, срната, дивата коза и зајакот се главни причини за неговото исчезнување, кој во минатото бил распространен и на други делови низ државата. Заедно со Македонското еколошко друштво извршивме мониторинг на срна и утврдивме дека на 1 километар квадратен има 2 срндачи и отприлика 3 до 4 женки, што на територија од околу 150-160 километри квадрати што се почума, тоа би било бројка од прилика 1000 единки приближно. И тоа значи дека на територија на Национален парк Галичица би можело слободно да има и неколку единки. Има доволно плен. Казните за убијан рис се движат и до 15.000 евра и 15 години затвор. Никогаш не се случило, дури некој случај да биде почнат, да биде гонет некој сторител, а имаме веќе неколку пати податоци или докази за такви прекршаци. Од МЕТ сега работат на 5-годишен проект со кој треба да се види дали поради размножувањето во сродство на рисот му е потребен внес од нова крв и нови единки кои што ќе бидат од различна популација, а со цел да се збогати генетскиот фонд. И со цел да избегнеме малформации кои што може да дојдат од размножувањето во сродство или едноставно да направиме транслокации на различни единки од различни јадрови подрачја. Инаку балканскиот рис е еден од трите подвидови на евразискиот рис и се среќава во југозападниот дел на Балканот, постојат уште и карпатскиот рис и северната популација. За Гласот на Америка од Охрид, Мики Трајковски.